во тие 7 часа, кои што почнаа со порационални разговори, на крајот имаше малку и нервоза од другата страна, која се спомна случајот рекет, дека премиерот Заев е лично заинтересиран и амбициран да ја задржи контролата над Државното обвинителство со господинот Јовески и обвинителството за организиран криминал и корупција со господјата Вилма Рускоска, на кој што тој лично им верува и смета дека се владино подобни обвинители. Затоа ние цениме дека тоа е главната пречка што нема можност да се постигне компромис во кој што би изградиле заеднички закон и заеднички би ја враќале довербата во обвинителската фела.